Новогодишниот базар Винтерленд 2020 започнува со работа на 6.12.2019 година со традиционалното осветлување на новогодишната елка на плоштадот. Годинава, новогодишните куќички ќе бидат сместени на новиот плочник кој што се наоѓа помеѓу Градскиот трговски центар и плоштадот Македонија. Во непосредна близина на куќичките ќе биде сместена и мала сцена на која што секојдневно ќе се организираат настани кои што ќе го привлечат интересот на граѓаните без оглед на нивната возраст. Дополнително на овој простор предвидуваме катчиња за детски игри, како и разновидни содржини од новогодишен карактер. Новогодишната програма оваа година ќе трае 25 дена, односно од отварањето на базарот од овој петок, па се до дочекот на новата година на 31 декември. Во работните денови, секој ден ќе има по 2 часа детска програма која што ќе започнува околу 16 часот, а подоцна ќе има 3 часа програма за возрасни, додека за време на викендите е планирана целодневна програма која што ќе започнува точно на пладне. Не очекуваат многу музички изненадувања од земјата и регионот, кои што треба да ги задоволат сите вкусови и ќе гарантираат добра забава за скопјани, меѓутоа убеден сум и за граѓаните на Република Македонија. Очекувам во Скопје да се создаде вистинска предновогодишна атмосфера, како што не сме имале до сега. Минатата година Винтерленд побуди голем интерес кај нашите сограѓани, а јас сум убеден дека годинава ќе биде посебна на свој начин и ќе привлече уште повеќе посетители. Затоа ги поканувам граѓаните да го посетат Винтерленд 2020 со своите најблиски, да уживаат во празничниот амбиент, за да ја почувствуваме новогодишната магија. Благодарам.